Супер, значи Google сега размислува за ентитети. Што конкретно значи тоа за секојдневната работа? Кои се новите фактори на кои треба најмногу да се внимава? Па, според една анкета на врвни експерти од областа, неколку работи се издвојуваат како најважни за 2026. На пример, изборот на примарна категорија на Google бизнис профилот е клучен. Исто така, физичката адреса во градот каде што сакате да се рангирате, точното работно време и секако високите оценки и бројот на рецензии од клиенти. И како работите да не беа доволно сложени, сега во игра влегува и вештачката интелигенција. Асистентите како ChatGPT целосно го менуваат начинот на кој луѓето бараат информации, а со тоа и начинот на кој бизнисите можат да бидат пронајдени. Еве го клучот. Вештачката интелигенција не измислува одговори од нула. Таа ги користи најдоверливите извори што веќе постојат онлајн. Што значи тоа за нас? Мора да ја оптимизираме содржината за да одговара на прашања поставени на разговорен начин. На пример, не само водовоџија Скопје, туку кој е најдобриот водовоџија во моја близина што работи денес. Целта е да се појавиме во тие најдобри од листи кои вештачката интелигенција ги составува.